It's time for the program Oro Makedonsko, with news and music from Macedonia, with your host, Bashko. Драги слушатели, добре дойдохте на македонската радиопрограма Оро Македонско. Вие сте на вистинската радиостаница и във вистинско време. Во днешната програма ќе ви донесеме вести од Македонија и убави прилози. Во наредните 60 на минути ви посакуваме пријатно расположение. Вториот круг од изборите за петиот претседател на државата. Трката ја водеа двајца кандидати, Гордана Силјановска-Давкова, поддржана од ВМРО-ДПМНЕ и Стево Пендаровски, кандидат на СДСМ. Според податоците со кои располагаме до овој момент кога го јавуваме извештајов, на гласање половина час пред затворањето на избирачките места, излегле 795577 избирачи или 44,5% од обработените 97 избирачки места. Според Државната изборна комисија, денот поминал мирно без поголеми нерегуларности. Општини со поголем одзив на гласачите се Крива Паланка со 70%, Крушево со 66%, Битола со 53%, Вевчани со 65%, Гевгелија со 66%, Кавадарци со 61% излезени гласачи и така натаму. Помала излезеност има кај општини со повеќе албанско население, како например Желино со 15%, Теарце 23%, Струга 28%, Липково-Кумановско 23%, Шуто-Оризари Скопско 26% и така натаму. На 3480 избирачки места во 80 општини и градот Скопје, можеа да гласаат 1.808.000 лица, колку што се запишани во избирачкиот список. Вчера во 32 амбасади и конзулати гласаа скромен број пријавени македонски селеници во светот. Овој ден регуларноста на изборите во Републикава ја следеа 3381 домашен и 520 странски наблюдувачи и новинари. Од Министерството за внатрешни работи изјавија дека немало пријавени инциденти, а од јавното обвинителство дека до нив не биле поднесени кривични пријави за злоупотреби. Но има информација од теренот за одделни нерегуларности во некои места, како например подкупување гласачи со пари и со предмети, дека се претресувале членови на ВМРО-ДПМНЕ, дека се носеле групно и со комбиња да гласаат луѓе, а имало и агитации пред избирачките места и повикување на бойкот. Пред полнок се очекува да се знае конечно како помина вториот круг од шесте поред пресателски избори и кој ќе биде новиот преседател на Република Македонија. Инако, од независноста на Република Македонија досега во пресетелската фотелја на државата седеле четворица, и тоа првиот пресетел Киро Глигоров, роден 1917 година во Штип, беше избран во 1991 и повторпат во 1994. Вториот пресетел Борис Трајковски, роден 1956 година во Струмица, на местото пресетел беше инаугуриран во 1999 година. Третиот шеф на државата Бранко Црвенковски, роден 1962-та, беше избран во 2004-та. Сегашниот преседател Ѓорги Иванов, роден 1960-та во Валандово, доби доверба два пати во 2009-та и во 2014-та. За една недела му завршува мандатот на преседателот Иванов и тој се пакува за заминување. Ќе има право на пензија еднаква како платата која прима преседателот на државата. Потоа право на канцеларија со најмногу тројца соработници, лично обезбедување и возило. Сега овие пресателски привилегии, кои ги гарантира законот, ги користи поранешниот пресател Бранко Црвенковски. Додека супругата и децата на трагично загинатиот пресател Борис Трајковски имаат други права предвидени со законот. Продолжуваме со вестите. Во Берлин се одржа конференција за Западниот Балкан, чии домајкини беа германската канцеларка Ангела Меркел и францускиот пресател Емануел Макрон. Присуствуваа премиерите и преседатели од земјите од овој дел на Европа. Премиерот Зоран Заев е оптимист дека Македонија ќе добие покана во јуни за да ги започне преговорите за членство во Европската Унија. Меѓутоа, од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ се скептици и не веруваат дека во јуни Македонија ќе добие покана за старт на преговорите. Угледниот англиски весник Financial Times напиша за состанокот во Берлин дека канцеларката Меркел и пресателот Макрон ги замолиле и премиерот Заев и другите лидери од регионот на Балканот да не го залажувале народот дека наскоро нивните земји ќе добиеле датум за почеток на преговорите со Европската Унија. А во вторник, како што е веќе најавено, во прва официјална апостолска посета на Република Македонија ќе престојува поглаварот на Римокатоличката црква Франциск.
Македонија ќе биде 42-та земја која ја посетува папата по неговото востоличување како понтиф во 2013-та година. На аеродромот во Скопје, делегацијата од Ватикан ќе биде пречекана од Државниот врв, а потоа се предвидени средби и разговори и со Државниот врв и со поглаварите на македонските верски заедници, потоа со амбасадори и со разни здружени организации. Ќе следи светата литургија на площадот Македонија во Скопје, за која постои голем интерес како од домашните верници и почитувачи, така и од гости од земите во регионот и пошироко. Непосредно пред посетата на папата Франциск на Република Македонија, тој упати порака во која меѓу другото вели, цитирам: «Драги браќа и сестри од Северна Македонија, сакам да ги искажам радоста и пријателството што го имам кон вашиот народ и црква. Откако земјата стана независна, Светиот престол сакаше со вас да воспостави пријателски и дипломатски односи. Денес повеќе од било кога има потреба во Европа и во светот да се развива културата на братството. Со животот секогаш не е лесен, го знаеме тоа, но вреди да се вложи напор, стои меѓу другото во пораката од папата Францис, која овдешната посета ја посвети на светицата од Македонија, на мајка Тереза, родена и израсната во Скопје. Меѓутоа, никаде во пораката до Македонија, папата не ги спомнува светите браќа Кирил и Методи, наспроти изјавата за Бугарија, каде што вели дека била земја каде што тие го ширеле Евангелието. Кај нас има медиумски реакции, а академик Катица Ќулавкова вели оти порано папите слично се обраќале на Македонија и Бугарија, но сега Македонија е исклучена од старата словенска и античка цивилизација и дека ниту еднаш не се споменуваат ниту Кирил и Методи, ниту пак македонци и македонски. И тоа се случува за прв пат во историјата, смета Ќулавкова. А да подсетиме на едно писмо од декември 1891 година, упатено до Ватикан и до папата тогашен Лав 13 од страна на скопскиот митрополит Теодоси. Ама на тоа писмо од Македонија никогаш Ватикан не напишал одговор. Барањето на скопскиот митрополит било црквата во Македонија да биде земена под закрилата на Римокатоличката црква. И тоа откако ќе се обнови Охридската архиепископија, незаконски укината во 1767 година од султанот Мустафа. Значи се барало уште во декември 1891 година црквата македонска да биде во канонско единство со Римокатоличката, бидејќи како што напишал Теодоси, историско право на македонскиот православен народ е да биде ослободен од јурисдикцијата на туѓи цркви од Бугарската и од Константинополската патриаршија, и да биде обединет во своја собствена црква. След информации на различни теми, 116 годишнината од убиството на големиот македонски револуционер и визионер Гоце Делчев беше одбележана со полагање свежо цвеќе на гробот на Гоце во црквата Свети Спас во Скопје. Тој е роден на 4 февруари 1872 година во Кукуш од мајката Султана и таткото Никола. Бил учител во Штип, учествувал на Солунскиот конгрес на ВМРО и до 1901-та бил задграничен представник на ВМРО во Софија. Две години потоа бил убиен Гоце Делчев од турската војска во селото Баница во Егејскиот дел од Македонија. А на 4 мај се навршија и 39 години од смртта на експредседателот на Југославија Јосип Броз Тито. Тој беше водач на борбата за слобода, па командант на Југословенската армија, прв човек на комунистичката партија и така натаму. Тито почина во 1980 година, а неговиот гроб во Белград досега го посетиле околу 20 милиони луѓе. Еден закон, една влада, ама чувме две спротивни мислења по провокацијата со развиорени албански знамиња поставени од туристи од Косово на Самојловата тврдина во Охрид на ден Великден. Откако вице-премиерот Бујар Осман изјави дека секој можел да поставува знамиња каде што сака, премиерот Зоран Заев со порака дека не е така и дека требало убаво да се прочита законот за употреба на знамињата во републикава. Имаше став и од владата дека секое прекршување на законот за знамето се казнува. Оти законот е јасен и сите треба да го почитуваат, рекоа од владата. Атмосферата ја зовре поставувачот на албанското знаме во Охрид од Косово, кој потоа скандалозно изјави дека Охрид бил на албанска земја која им била на албанците од Бога дадена и секогаш ќе работеле на обединување на тие територии. Голем интерес кај верници во Ерусалим предизвика крстот кој за Великден во Израел го однесоа 5 минаструмичани. На него е изрезбана молитва на македонски јазик и за прв пат во Ерусалим стои крст со молитва на македонски јазик. Огромно богатство на стари книги, ракописи, евангелија, молитвеници и што се не, се украдени и однесени од македонските цркви и манастири досега низ вековите.
Само од Марковиот манастир близу Скопје, кој од 14-тиот век во Втората светска војна биле однесени 15 товари на различни книги, многодни фретки, вредни и стари со стотици години. Земјотресојачина од 2,5 степени според Рихтеровата скала го стресе Скопје и околината, и епицентарот бил на 11 километри источно од главниот град. Во летната туристичка сезона се очекува да биде зголемен бројот на туристите од Белгија, Холандија и Луксембург. Седум чартер летови неделно ке слетуваат на Охридскиот аеродром. По великденските и првомајските празници веќе почнаат да доаѓаат првите гости од Холандија. Во Скопје вчера се одржа 15-тиот маратон, на кого трчаат 12.500 учесници од 58 земји и беше најмасовен досега. Победник на скопскиот маратон е Тируне од Етиопија и е првиот кој победил од таа земја. Во женска конкуренција прва на целта Стаса Мухири од Кенија. Кај македонските маратонци најдобро време имаше Александар Кираджиев, кој пристигна како шести, додека кај дамите најдобро пласирана на седмото место беше Адриана Попацева, која постигна и нов државен рекорд. Еве тоа беше се за јавувањето од Република Македонија од Стариот крај за радиопрограма Оро Македонско, која влезе во својата 51 година од постоењето и големата мисија во изминатиот половина век. Поздрав голем од Фиданката Наскова до сите вас, драги македонци, драги слушатели, драги пријатели, на кои ви посакувам добро здравје, добра мисла, добро расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Драги слушатели, денес ќе направиме едно сосема различно интервју од секојдневниот живот. Често пати зборуваме од политиката, меѓутоа денес ќе зборуваме од секојдневниот живот и малку од црковниот живот. Имав таа прилика на затварањето на Охридско лето да се стретнам со една случајно пријателка, за која што станавме навистина добри пријатели, Зорица презиме Жепчевска. Интересно име, кое редко го има во Македонија, меѓутоа е убаво и самот лик, самата особа може да ти допринеси во душата да запамтиш името и презимето особено. Зорица, чест и задоволство ми е што се најдовме на Охридско лето и што ти ми кажа дека си ја слушала радиото и да ти речам, ево, добре дојде на Оро Македонско, како се осеќаш? Добро вечер. Чест ми е што сум ваш гостин и што сум во можност да го кажам моето мислење за неколку работи кои што ми се случија после средбата со вас. Никогаш во животот работите не се случуваат случајно. Секогаш позади нив стои нешто што покасно ќе се увиди или ќе се доживее.
После запознавањето со вас и случајната средба на затварањето на Охридско лето, кое што представуваше еден момент незаборавен и кој што остана и ќе остане секогаш незаборавен во душите на сите учесници и слушатели на Охридско лето. После тоа имав чест да го испијам заедничкото кафе со вас, каде што имав прилика да слушнам некои работи од за вашето радио, Македонско Оро, усари каде што сте вие уредник, за животот на македонците во диаспората, за животот во вашето село, каде што сте вие родени, сте го поминале вашето детство и многу често сакате да се навратите назад. Селото Љубојно, за кое што малце покасно ќе го кажам моето мислење и моите доживување кои што таму ги почувствував. Вие сте биле често пати во Љубојно изминатите години. Овој пат заедно ево, со мене ви дадов една така туристичка разгледница. Какви печатоци ќе понесете? Да, јас сум љубител на природата, членувам и во многу наши македонски здруженија и меѓу кои едно кое што се вика и влюбени во природата. Јас сакам природата, а можам да кажам дека многу места сум посетила во Македонија и надвор од нашата држава. Меѓутоа, селото Љубојно, благодарение на вас, затоа што и сега имав овој пат можност да го запознам малку повеќе од вашите кажувања и раскажувања. Ме водушеви природата, ме водушеви мирот во душата, кој што го почувствував тамо, ме водушеви куките која ги погледнав горе од височините, каде што се наоѓа црквата Свети Петар и Павле, изгледа како печурки со црвени кровови, покриви, а позади нив беше разлеано Преспанското езеро, кое што со својата убавина ја освои мојата душа, односно плени со својата убавина за секој кој што ќе дојде и ќе го посети. Посебно ми беше драго што имав чест, значи пешачејки по планинската патека, да отидам до црквата Светир Павле и Петар и каде што имав можност да ја отворам, да се водушевувам на фреските кои што беа во незе, а посебно на камбанаријата, каде што исто така бев на некој начин почестена со можноста да можам да го чукнам, да ја чукнам камбаната и на тој начин да им дадам дознаење на луѓето кои што престојува во Љубојно, дека некој таму има, да се слушне звукот на камбаната. Врекајки се назад, исто така посетив неколку црквички кои што беа покрај самиот пат и на крај моето патешествие, преполна со многу убавини во себе и емоции, го завршив во убавиот етно ресторан Стара Чешма, каде што бевме почестени со наши македонски специалитети, кои што мислам дека се единствени во светот со својот вкус, со својата убавина и со уживањето кое што следува со нивното консумирање. Зорца, од она твое патување видов и забележав како ти, не само што ја отвори твојата душа, ја отвори и мојата душа, како занесена беше во фреските, во молитвите од тој момент кога запалуваше свеќа. А посебно внимание за кое што ме одушеви, кога јас ти ги дадов двете црковни книги, наследство од нашиот любански свештеник, просто немам зборови да го опишам што се случи тој момент. Дали се уште си во состојба, дали си ти и јас отрезнати од тој момент што се случи? Исто така, значи, еве, сакам да кажам и да кажам едно голема благодарност до вас, што ме удостоивте со тоа што тие книги
ми ги дадовте за да ги разгледам, да ги фатам во моите раце, да ги ставам во мојата преградка. И во тој момент се случија нешта за кој што ја самата немам зборови како да ви ги објаснам, меѓутоа сето тоа го препишувам на Бог, на Господ и мојата верба во Него, а посебно во вредноста на книгите и во напишаното црковно слово што беше во нив. Се случи нешто што мислам дека ретко кога се случува, бар мене. Ова беше прв и единствен пат кога тоа го почувствував спонтано, ненаместено и мислам дека тоа исто се однесуваше, се случи поради тоа што вие со голема љубов раскажувавте за тие книги како стигнале до вашите раце од свештеникот од црквата во селото Љубојно. Исто така раскажувавте дека тие имаат голема духовна вредност, што исто и јас тоа го мислам, и дека е тоа нешто свето што треба да се чува, што само човек кој ќе ги осети и ги почувствува тие емоции, може да каже на вистина која е нивната вредност. Има многу работи кои што треба да се видат, треба да се почувствуваат. Јас велам да се запознае нашата Македонија за тоа што е убава. А посебно ме воодушеви исто, значи не само селото Љубојно, него и селото Брајчино и целата таа околина која што плени со мирот и убавините во самата Нејзе. Јас уште еднаш ќе кажам многу сум ви благодарна за тоа што бев на некој начин ваш гостин. Ништо не беше изрежирано, него напротив оставено да природата си го направи своето. Чувствата кај мене се разгорат на некој начин, се пробудат и да јас уживам во сето тоа. Дали тие црковни книги што дојдоа до твоите раце спонтано ќе го разгори или твоето сеќавање меѓу нас двајцата? Дали остави белек и траги за идно наше подсетување и мислам другарување пријателски преку тие книги, затоа што Божјата слово беше тоа што двајцата нас не занесе да бидеме подлабоко, да веруваме во Бога, да им изразиме благодарност на Лубанскиот свештеник кој во 1904 година ги везеше тие корици за денес да го споменуваме и да се молиме раиско насилје да има. Што од тоа повлекува сето ти? Јас можам да кажам дека после допирот со тие книги ми се случија многу убави нешта, за мене убави нешта, нешто што мислам дека и го препишувам, нели, пак ќе се повторам на Господ, на Бог. И може би и вербата во сето тоа што е таму напишано, вербата во моќта на тие книги, направи да јас така се почувствам и верувам дека тие ќе бидат спој, односно и продолжување на нашето другарување, продолжување на стварање, односно презентирање на многу убави нешта од нашата држава, од нашите места, од настаните и случувањата кои што се случуваат во нашата земја, за која што има многу нешто да се каже. Меѓу другото, дека треба да си ја сакаме, дека почесто, секогаш која ќе бидеме во прилика, поготово ова се однесува за нашите иселеници, кои што се надвор од државата, да се враќаат на своите огништа, да се подсетуваат на нив и сето тоа да го пренесуваат на своите поколенија. Драги слушатели, како што реков во почетокот, многу пати правиме интервју од политички карактер, меѓутоа денес се осврнавме малце несакајки. Случајно се осврнавме на црквата, затоа што едино само таа остана да имаме верба во низе, да не чува нацијата, вербата и се што е македонско, не само нацијата, него и верата.
pravim intervju so jedna moja draga prijateljka, Zorica Žepčevska. Пополека ќе го запишеме. И ти благодарам што беше гостин на македонската радиопрограма Оро Македонско. Ти посакувам се на љубаво, нека тие книги ти помогнат да дојдиш до вистината, онака како што ти замислуваш. Исто така јас можам да кажам, у ствари една голема благодарност до вас. Чест ми беше и големо задоволство што ете се случи тој момент кога најнеочекувано, спонтано, на еден убав настан кој што е карактеристичен и единствен за Охрид и пак ќе речам за нашиот Ерусалим, да имав прилика да ве запознам, да ме упатите во, ете, убавите нешта од вашиот роден крај, книгите кои што за мене се најголемото богатство, што една црква, еден човек може да ги поседува, да ги почувствува и да има верба во нив, дека тие книги носат благосостојба, носат среќа, носат здравје и така натака. И уште еднаш на крај, да повикам секој што може, да дојде, да ја види нашата Македонија, да ги почувствува сите тие убавини и посебно да ги види знаменитостите, односно обележијата на поедини луѓе од тебе, конкретно од целото љубојно, каде што нели бев поканета да престојувам, да ве запознае вас, односно вашата куќа и плочата на која што стоите вие со вашите лични податоци и достигнувања кои што сте ги направиле за вашиот роден крај, за македонската диаспора, правејќи нели емисии преку ова радио, и за љубовта која што секога сакате да ја пренесете на нашите македонци било каде да се во светот. Благодарам. Спонсор на днешното интервју е Вилбрук Кија. Телефон 630-986-5000. Значи, спонсор на днешното интервју е Вилбрук Кија. Много лошо време дойде, нема каде да се дойде, дай ми да пијам вечерва. Дај ми да пијам јас и да се радувам, па не ли една живејам. Затоа дај од мене стај за целата кафана. Никој не ке да се свести, еден лаже, друг те мести, нема да заборавам. Што ни направивте, не запоставивте, тотално не уништивте. Затоа дај од мене стај за целата кафана. Погледајте, разгледајте, па тука секој навива, за кој, за Македонија. Погледајте, разгравајте, па тука нема правила, а кај во Македонија. Пламери, с ништа неостварени, те ме скјари утре изгуби. Братот во Германија, другар во Италија, сестра зомина Австралија. Ма нема крај за тоа стај, за целата кафана. Патриоти еден тон, како надувам балон, ако пукне ќе те уплаши. Едни ги затворија, други ги исплашија, третите на чај во чаршија. Затоа дај од мене стај
катафана. Погледайте, разгледайте, батука се кой налива. За Македония повелете, разгравайте, батука нема правила. По Македония, хей! Време е вашата стара кола да я замените со нова. Ако до сега не сте возили Kia, време е вашата нова кола да биде Kia од Wilbur Kia Ford Dealer, кој се наоѓа на 7301 South Ingeri Highway, Road 83, само една милја северно од Македонската црква Свети Кирил и Методи. Прашање има. Зошто колите на Kia се најбарани? 100.000 мили гаранција или 10 години со 0% интерес. А што е најважно, ако вашиот кредит не е баш најдобар, Kia ќе ви овозможи 100% да ви биде одобрен кредитот. А вашата стара кола ќе ви ја оценат повеќе од што очекувавте. Во Kia работаат 7-8 македонци, вие само треба да телефонирате на 630-986-5000. Секретарката Кристина Бибилковска любезно ќе ве сослуша и прашите, сакам да зборувам со Драган, Драйч или Дени од Селс Департмент, кои продаваат коли. Или пак сакам да зборувам со Зоран Соберски во Бади Шап, а Симеон Талески во Департмент за делови. Още утре телефонирате кај Кристина на македонски јазик, любезно ќе ви помогни вашата нова кола да биде Kia од Kia Ford Dealer, кој се наоѓа на 7301 Кингери Хайвој, Рут 83. Телефонот 630-986-5000. Една стара пословица гласи: од пеле млеко можете да најдете во City Fresh Market. Да, точно е тоа. Например, деликатесни продукти, сирене, масленки, кашкаво, целоместните продукти, сушено месо, кебапи, кокошки, стейкови, тазе бурек и тазе леп, ајвар, сите врсти на алкохолни и безалкохолни пијалоци, многу врсти на торти, овошје и тазе зеленчук. Можете да се нарачате кейтеринг за дома, 50, 100 или повеќе лица. Се тоа можете да го најдете во City Fresh Market, кој се наоѓа на адреса 3201 Devon Avenue, Чикаго, а телефонот е 773-681-8600. Драган Ковачевич на сите своји муштери ви посакува пријатно неделно попладне. City Fresh Market на 3201 Devon Avenue, Чикаго, телефон 773-681-8600. Правите бизнес кај на шенците, а со тоа сами си помагате, а за тоа зборува следната порака. Кога планирате веритба, шао, свадба, кршевка, роденден, graduation или било каква веселба, потоа за погреби и паростаси, користете ги услугите на нашите три македонски сали за 100, 200, 500 или повеќе души, користете ја салата при Македонскиот културен центар на Македонската црква Свети Петар и Павле во Краун Пойнт, телефон 219-662-9114. А во Чикаго при Македонската црква Свети Кирил и Методи, телефон 630-654-0016 или салата при Македонската црква Света Петка, телефон 773-486-0756. Ги помагате нашите цркви, сами си помагате, а што е најважно, вие и вашите гости ќе се осеќате како да сте дома.
Веќе сте во Охрид. Сакате да направите крштавка, роденден, веритба, помала свадба или пак за доручек највкусна чурба. За ручек или вечера, вие со вашата фамилија повелете дојдите кај нас. Европа ресторан со нови газди. Вкусна храна, одличен амбиент и пријатно расположение ви нуди Европа ресторан, кој само еден блок е далеко од езерото. Телефон е 046-263-088. Благо е баби Радически, родом од Мисејште, покрај што е газда на Европа ресторан, воедно тој е собственик на Sun Steel Express и Кракен Ворехаузен процесин од Индијана. Телефон 219-763-0710 и прашите за Јасмина. Европа ресторан ви посакува пријатно расположение и добар одмор во Охрид. Неслучајно Доналд Трамп и Рокфелерови ја избрале Флорида за место за одмор и рекреација. Браќата Джордж и Јосиф Атанасовски инвестираа повеќе од 80 милиони долари на непосакуваното место во светот – Ормонд Бич. Стамбиниот комплекс Ормонд Ренесанс со супер луксузни апартмани се наоѓа на најатрактивната крајбрежна локација на Атлантскиот океан. Во непосредна близина на комплексот се наоѓаат аеродроми, шопинг и спортски центри, голф игралишта, музеи, културни споменици, паркови, болници. Се на едно место. Плажа, шопинг, рекреација, атракција, релаксација и вие. Те очекуваме. Телефон 386-451-5299. Повторувам, 386-451-5299. Кога ќе дојдете во Македонија, дојдете во Балканскиот Јерусалим, Охрид. Посетете ја нашата златара Блаж, која се наоѓа во центарот на Охрид. Се што сјае не е чисто злато. Кај нас сите накити се чисто злато. За охридски бисери со гаранција ќе ви дадиме. Златарата Бла се наоѓа во центарот на Охрид. Телефон 070-298-018. Данас живот е брз и динамичан. Автомобили данас нису луксуз, али су потребни за овај брзи живот. Ако вам треба и добар и поволјан ауто, и за ваш стари ауто да добиете најболју понуду, то све можете наћи код нас, Вилобрукија. Ми се налазимо на 7301 South Kingery Highway у Вилобрук и наш телефон је 630-896-5000. И питајте за мене Дени или Трајче. Once again, наш телефон је 630-986-5000. Драги слушатели, вие слушате македонската радио програма Оро Македонско. Во Детройт можете да слушате секоја сабота од 3 часа по план на WPON и недела 8 часа на вечер на WNZK. А во Чикаго недела 3 часа по план на WNWI 1080. Доколку горе наведените термини не ви одговараат, Оро Македонско можете да го слушате 7 дена 24 часа. Ќе одите на YouTube или Facebook и ќе напишете Оро Македонско. За сите информации телефонирајте ми кај мене Оро Македонско Бошко Рајчовски Пелистерски 810-335-5552. Кажете им на вашите блиски роднини пријатели да се фатат на Орото и заеднички да го водиме Орото Македонско. Скришум да ти дојдам, но до Старград не може никако да пројдам. Во урна мошто, со тромлонска вина, мошто покој некогаш чекаше мина. Ај, жи,
А еще я ваше, хочу сигна маше. Айша, я ваше, кое-что стигна маше. Драги браке и сестри македонци, сега е вистинското време да се подсетиме на славните зборови од манифестот на привремената влада на Македонија од 1881 година. Цитирам: и сега нашата татковина толку славна во минатото се најде на работ на пропаста, благодарение на нашите грешки и негрижа. Странски и сомнителни нации сакаат да ја поробат и уништат нашата нација, која доколку го поврати сијајот никогаш нема да биде уништена. Нашата мајка Македонија сега веќе вдовица останува осамена и напуштена од незините синови. Нашата мила Македонија, нашата сакана татковина ве повикува. Мои верни чеда, вие, потомците на Аристотел и Александар Македонски, вие, во чии што вени тече македонска крв, нема оставајте да умрам, помогнете ми. Ке биде голем срам за вас, вистинските македонци, ако останете неми сведоци на мојот погреб. Не, не, ова се моите крвави рани, моите тешки синџири. Раскинете ги, исцелете ги моите рани, сторете се што е во вашата моќ. Македонци, паметете го вашето потекло и не се откажувајте од него. Драги браке и сестри, овие зборови, запишани пред скоро еден век и половина, представуваат завет на генерациите кои ги дале своите животи за ова парче света македонска земја, за да ние денес ја уживаме слободата во сиот нејзин сјај. Завет упатен и нам денес, на оваа генерација дејци за македонската идеја. Завет кон кој не смееме ниту да помислиме да останеме рамнодушни и да и нанесеме нов голем срам на својата татковина и да останеме неми сведоци на незиниот погреб. Да, драги наши македонци, многу мина ке помислат дека зборот погреб е премногу строг во денешниот контекст. Но ако само малку се задлабочиме во суштината на понудените уставни измени, поврзано со спогодбата со Грција и промената на нашето уставно име согласно истата, нема поисправен збор од погреб на онаа Македонија која ние ја познаваме, која ние имаме замислено и остварено како круна на вековната борба на македонскиот народ за национална слобода и своја државност. Е токму таа и таква Македонија повеќе нема да ја има. Државноста на мнозинскиот македонски народ ќе биде деноминирана и сведена на едни од сите. Нацијата македонска ќе биде сведена на безимена заедница. Ќе ни ја снема нацијата како такво од лицето на државата Македонија. Нашата мила татковина ќе се сведе на обезличен збир на етнички заедници во кои македонците допрва ќе треба да се докажуваат кој се и што се. Но што е уште пострашно, ќе отвориме стари рани во кои екстремните мршојади ќе надвиснат над нас како вржртвено јагне и ќе колваат по нашите рани, се до безмилосна асимилација до наше целосно исчезнување од овие простори. Опасноста над нашата Македонија е одново надвисната, драги наши македонци. И тоа по кој знае кој пат предавството повторно доаѓа од своите. И едните и другите кои го вршат ова велепредавство се македонци.
нека остане историски запис дека Социјалдемократскиот сојуз и дел од ВМРО ДПМН 80 веле предавници го вртат грбот на татковината за овој, за свој и за срам на нивните деца, потомци. Од нивното дело ќе се срамат не само тие, туку и нивните деца, генерации и потомци ќе бидат проколнувани од нацијата за овој нивен бесрамен чин на велепредавство. И од ова, да бидат свесни, нема бегање. Тоа проклество ќе виси како дамоклов меж долги години, се додека се живи и од тоа ќе нема спас. Чинот на велепредавство ќе ги мори и нивните деца во текот на целиот нивен живот ќе го жигоса своето потомство со генерации после нив. А се запрашале ли дали вреди срамот и проклеството повеќе од иднината на нивните деца и потомци? Во предвечерието на флагрантниот упад во Уставот на суверена, независна и самостојна Република Македонија, Интегра, Македонска конзервативна партија, се раѓа од пепелта во која се сринува македонската нација, како крик упатен кон совеста на нацијата денес, во втората декада на 21. век, крик кој цели да разбуди совеста барем во некого од пратениците кои заблудено и бесрамно се убедуваат самите себе си дека сепак ова нимново и не е толка греб. Гласот на нацијата беше јасен. На референдумот само неколку месеци предходно македонската нација одлучно кажа не. Не на било какви уставни измени и востоличување на новото спогодено име со Грција, не на ваков недостоинствен и понижувачки начин. Ние, македонците, кажавме одлучно не на сите обиди на соседите, на Грција и Бугарија, за поништување на македонската идеја, на македонската нација, на македонскиот јазик. Оваа симултанка која тие ја играат со нашиот народ е осудена на пропаст. Доколку барем малку проработи совеста на овие 80-мина веле предавници, тие имаат историската шанса да се покаат и да го повлечат својот глас со околу уставните измени и да застанат стаменито со својот народ. Тие 80-мина имаат историска шанса да го симнат срамот од своето презиме за нивните деца и за генерациите после нив. Таа историска шанса е неповторлива во генерацијски контекст. Интегра ве охрабрува, сторете го тоа. Повлечете го својот глас и прекинете со подршка на ваквиот веле предавнички чин. Не дозволувајте истиот да ви постане нотна мора. Но и ако сте одлучиле да живеете со таквиот срам, кој ви дава за право да ги посрамотите вашите деца и да им ставите бреме на главите проклество кое генерацијски ќе ве влече сите заедно во пропаста? Нашата мила татковина Македонија ве повикува да разбудите својата совест, ве повикува да пројавите доблез во овие клучни историски моменти за еднината на нацијата и на државата. Македонија ве повикува, цитирам, моите крвави рани, моите тешки синџири раскинете ги, исцелете ги моите рани, сторете се што е во вашата моќ, македонци, и паметете го вашето потекло и никогаш не се откажувајте од него. Не дозволувајте да завршите како Јуда со 30 сребреници во проклетството на темнината. Тоа беше излагањето на доктор Љупчо Ристовски. Priština, nikoj živa ne te esapi, nikoj tebe ne te recka, sekoj zaka da te secka, Makedonijo, Makedonijo, nikoj tebe ne te recka, sekoj zaka da te secka, Makedonijo. Makedonijo. Што се случува, цел свет за нас да одлучува,
kako da sme maloletnici. Zare malku dušman lapnal, sve što može toj ti čapnal. Makedonijo, Makedonijo. Zare malku dušman lapnal, sve što može toj ti čapnal. Makedonijo, Makedonijo. Svoja granica, sekoj ima svoja klanica. Ovde čovek ne se ceni, samo orli i hijeni. Makedonijo, Makedonijo, ovde večno će se mre, koga sonce će te zgre. Makedonijo, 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 Makedonijo. Izrodi, namesto da se opametat od greškite, od svojte gnasti zlostorstva, za svojte antimakedonski dejanija, bez kapka sram, para tušte i nagradi i priznanja, no da gi ostavime sega niv, vetrot neka gi nosi. Ne se tije glavniot problem, ne se tije glavata na zmijata, glavata na zmijata se nivnite gazdi, nivnite sponzori, nivnite rabotodateli, nivnite naredbodavači. Главата на змијата се правителствата на соседните држави. Главата на змијата се дипломатските представители. И сите останати инспиратори, помагатели, чинители и извршители на срамната поделба, на срамното распарчување на нашата земја. Ним им порачувам. Немојте да мислите дека со тоа поделба, дека после таа срамна и опасна неправда што ја направивте на нашата земја, ќе завладее мир на Балканот, па и кај вас во Европа. Ако сте се надевале така, многу грдо сте се излагале. Од сега натаму, Господа, на Балканот, па и кај вас во Европа ќе владее само пекол. Запамтете го ова добро. Кражбата на една земја, на една нација, на еден народ никогаш не застарува. Една земја, една нација, еден народ не може и не смее да се прекројува како шамивче. Премијата што им ја дадовте, што им ја подаривте, што им ја принесовте на послужавник на нашите алчни соседи на 10. август 1913 година, крваво ја плати Македонија, но историјата никогаш нема да ви го прости. Еден ден, когаш тогаш, така неочекувано, кога ќе се раскомотите, кога ќе се распиштолите, кога ќе се раскалашите, кога ќе се само заборавите, така неочекувано ќе морате да ги исповратите насила грабнатите залаци во кои без друго ќе ви останат и забите.
i pitila. Makedonijo, majko naša mamila, golema, silna mi redodosta. Državama sveta i Evropa, golema, silna mi redodosta. Дали сакате да знаете што се случува во нашето иселеништво? Нека вестник од Македонија од Торонто биде ваш гостин со најнови вести. Излегува еднаш месечно, а преплатата кошта $70 со авионска пошта. Главен и одговорен уредник е Сонја Лозановска, 905-625-9129. Вестникот ја доби наградата «Македонија памти» од председателот Иванов. Сите песни денес кои ги слушнете можете да ги купите во Senator Music кој се наоѓа на пазарот во Битола. Со ова нашата радиопрограма ја завршуваме. И денес Орото Македонско за вас го водеше Бошко Рајчовски Пилистерски, а мојот телефон е 335-5552. Ви благодараме што бевте со нас, ви посакуваме пријатно расположение до идното наше дослушање.